Добро утро, драги луѓе. Се наоѓам во овој прекрасен двор, во мојата Холандија, во оваа прекрасна природа и сакам да ви покажам неколку вежби за истегнување на телото, кои што ќе ви помогнат вашето тело да го чувствувате многу полесно и да се ослободите и од вишок блокади што ги имате наталожени во телото, мисли и секако тежина, ако ова постојано го практикувате. Оние што ме познавате, знаете дека покрај НЛП-то, коучингот, системската работа, сето она што го правам, јас најмногу значење исто така му придавам на своето тело и тоа го правам во тренинзите, во коучинзите, освестување, затоа што на телото се таложат сите оние блокади и све она што мозокот не може да процесира, останува во телото. Затоа ве молам, истегнувајте го телото наутро или навечер, кога и да можете, затоа што тоа е најважно. И секако пијте здрав доручек. Нормално растителен протеински шејк, смути, било што, што и да пиете. Океј, еве ја едноставната вежба. За многу луѓе не е едноставно да седат во оваа позиција со исправен грб, меѓутоа во оваа позиција токму можете да почувствувате кои се вашите блокади на телото. Грбот е исправен, виш и крени раце. Наведни се. Многу од вас ќе ја направат оваа позиција, да се наведнат. Нема ни да стигнат до прстите. Меѓутоа, не е поентата ниту да стигнете до прстите, ниту да останете во оваа позиција, туку со исправен грб да се поднаведнете и да почувствувате што е тоа што ве спречува да бидете во оваа позиција. Многу важна вежба. И многу едноставна, на изглед, на виду. Океј, идам уште еднаш, диши. Издиши. Оп, раменици спуштаме, грбот го изложуваме, главата напред. Меѓутоа, за да можете ова да ја правите, ќе ви предложам секој ден да висите надоле по неколку минути. Наједноставна вежба за изложување на нозете, изложување на кичмата, грбот, ослободување на проблеми од спондилоза во вратот. Значи, едноставно, само се наведнувате. Нема да биде лесно исто така за некои луѓе кои што не се навикнати да ја опуштат главата. Пуштете ја главата. Само висете, ништо друго. Дишете. Преку издишувањето го ослободувате телото. Не е важно до кај се наведнувате, важно е како се опуштате. Ако сакате и рамениците да ги стегнете, ќе ги вплеткате прстите, ќе ги стегнете рацете нагоре. Диши, издиши подлабоко. Опушти рацете, свиткај колена, полека исправи се. После тоа што кревате главата. Видам уште колку имам, уште неколку секунди. Да? Океј. Ви благодарам многу. Значи, истегнувањето на грбот е многу важно, истегнувањето на сите мускули. Чао, чао. Поздрав од мене. Истегнувајте се, уживајте.